На 29 овој месец истекува рокот за поднесување барања за мерката 3, инвестиции во материјални средства за преработка и маркетинг на земјоделски и рибни производи. Рокот за поднесување барања за мерката 1, инвестиции во материјални средства на земјоделски стопанства, истекува на 9 февруари. Од ресорното министерство посочуваат дека вкупната сума што е на располагање за домашниот агросектор преку овие два повика е во износ од 25 милиони евра, односно вкупната финансиска поддршка за мерката 3 е 13,2 милиони евра, а за мерката 1 близу 12 милиони евра. Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој, ценејќи го моментот и динамиката со која имаме потреба како држава од нови финансиски средства кои треба да се пласираат во македонското стопанство, денес го распишува третиот јавен повик од ИПАРД 2 програмата по мерка 1, а тоа е модернизација на земјоделските стопанства, со тоа што на располагање на потенцијалните апликанти им се 11,8 милиони евра, кои што треба со квалитетни апликации да ги достават до агенцијата до 9 февруар 2019 година во затворен плик со назнака за јавен оглас 03 и на тој начин да можеме уште во текот на оваа година која што доаѓа да искористиме 18 и повеќе милиони евра кои треба да се вратат во македонското стопанство. Ние, можам да кажам, со големо задоволство од ИПАРД 2 програмата, од првиот повик на рекордно склучениот број на договори, веќе имаме скоро 400 реализирани договори за кои се дојдени барања за нивна исплата, а веќе преку 130 договори се исплатени во вредност од 1,4 милиони евра. Значи, ние само за една година успеавме да вратиме во македонското стопанство 1,4 милиони евра, кои што со планираните инвестиции во нареднава година навистина ќе бидат една вистинска поддршка на целокупниот аграрен сектор. Половина од средствата за инвестицијата ќе им биде кофинансирана, од кои 75% од средствата што ќе бидат кофинансирани ќе бидат обезбедени од ИПАРД 2 програмата, а остатокот од буџетот на Министерството. За таа цел, оваа година за два и пол пати е зголемена сумата за национално кофинансирање за ИПАРД програмата. Во вториот повик за овие мерки се склучени 932 договори со вкупна вредност од близу 18 милиони евра, од кои над 13,2 милиони евра ќе бидат кофинансирани преку европските фондови, а остатокот е национално кофинансирање. Од Министерството велат дека ова е рекордна бројка на пристигнати апликации и се очекува со сегашните активни повици бројот на поднесени апликации уште повеќе да се зголеми.